Кога во прашање загадувањето, градот е максимално ангажиран. Значи, од кога дојдена новата администрација, сме имале повеќе активности. До сега можеме да наброиме над 50. Сите знаеме дека ова прашање ги засега и граѓаните, но и нас институциите, така што се фокусиравме повеќе на тие долгорочните решенија. Ке набројам неколку. Една од главните е оформувањето на градското предпријатие Градски енергетски системи, компанија која што ќе стопанисува со топлификацијската мрежа во градот Скопје, како и со гасификацијата. Исто така работиме на давање на субвенции на граѓани од различни видови кои што индиректно ќе влијаат во загадувањето. Тоа се субвенции за купување на инвертери, субвенции за купување на печки на пелети, субвенции за оџачари и чистење на оџаци. Сега моментално ни се активни субвенциите за велосипеди и електрични тротинети. Од аспект на зазеленување, градот лани имаше рекордна година која се опрашање за садување на дрва и зеленила. Исто така инспекторатот на град Скопје ланската година го зголеми бројот дупло на казни која се опрашање загадувачите. Отворивме телефонски број 193 кај што граѓаните пријавуваа огнови на отворено. Исто така се залагавме и со средните училишта, значи град Скопје ги обнови сите фасади на средните училишта, сите школи добија во секој клас прочистувач на воздух и така натаму. Овие се само неколку од активностите кои што градот ги презема која во прашање на загадениот воздух, но се разбира дека нема да застанеме туку ќе продолжиме сериозно да се посветиме на оваа тема.